premier jour de mai, rentemplant, traduirant plan. Le premier jour de mai, nous irons voir les filles. Laquelle choisirons-nous, rentemplant, traduirant plan. Laquelle choisirons-nous, la grande ou la petite. Nous choisirons la petite, rentemplant, traduirant plan. Nous choisirons la petite, car c'est la plus jolie. La grande qui monte en haut, rentemplant, traduirant plan. La grande qui monte en haut, en faisant des soupirs. Во белгиското минато и во сегашноста, Антверпен завзема значајно место. Во времето кога во Европа се случувале бурни настани и кога речеси секој од секого на одреден начин бил зависен, Антверпен бил прогласен за слободен град. Тоа се случило на самиот крај на 13-тиот век. Веднаш потоа, почнувајќи од 14-тиот век па наваму, Антверпен започнал да се развива во голем европски пристанишен трговски град. Затоа, ако се оди во посета на Белгија и ако се бара најзначајниот град од таа област, веднаш се наметнува со својата важност овој град. Кога се споменува Антверпен, секој без размислување пред себе го има градот Антверпен. Дури многу малку е познато дека тој всушност е самоглавен град на покрајината што се наоѓа во северниот дел на кралството Белгија. Таа го носи истото име – Антверпен. Незиниот главен град значи се развил во големо трговско пристаниште, значајно за Европа, па и за светот. Во него можеле да пристануваат речиси сите океански бродови. Тој тоа место денеска го нема. Според тонажата на бродовите, тој и денес е некаде на врвот во светот, но луѓето од овој град со тоа не се задоволни. Тие веќе работат на тоа Антверпен да си го врати своето место во светот на пристаништето, пак да се споменува кога ќе се зборува за најголемиот град пристаништа на светот. Не сакаат патината што се создава со текот на времето и која е показател за некогашниот сјај да представува нејзина сегашна вредност. Но таа патината сепак представува показател за некогашниот и сегашен сјај на вредностите во Белгија. Таа живост во секојдневието на Антверпен во минатото може би е една од причините за појавата на познатата Антверпенска сликарска школа. Незиниот најпознат, најзначаен представник секако е Рубенс. Момчето што се родило во 17-тиот век, на 90 км од брегот на Северното море, во оваа куќа имало што да види кога започнало да гледа и да го преживува на свој начин она што се случувало околу него. Таа чувствителна природа, тоа што го забележувала, го преживувала и го пренесувала со сликарската четка на платна. Така, благодарејќи му нему и на другите представници на Антверпенската сликарска школа, светот многу често досега слушал за ова подрачје. Големото прометно пристаниште било повод во него постојано да влегуваат и излегуваат бродови во кои патувале луѓе од сите делови на светот. А во природата на луѓето може да се всади секаква карактеристика. Трговијата давала можност да се заработат многу пари. Таа заработка повеќе пати се зголемувала ако не бил платен данокот на промет на стоката што се внесува.
Тоа за многу од луѓето кои доаѓале со своите бродови во Антверпен представувало сериозен предизвик. Да се избегне оденачувањето на стоката што ја носеле со бродот. Тоа неплаќање на данокот била толку честа појава, што законодавецот во Антверпен прибегнал кон една драконска казна за тие што не плаќале данок. Тоа всушност е и значењето на името на градот. Антверпен во превод значи фрлање рака во вода. Таквите сцени не биле ретки во ова пристаништо. И токму заради многуте исечени раце е подигнат овој споменик. И тој самиот сосем јасно зборува за приказната за името на овој град. Од Антверпен, кон средината на целокупната територија на Белгија, се наоѓа Брисел. Со кој да е превозно средство да се патува, не е потребно многу време. Пред се, затоа што Белгија е мала земја. Зафаќа 30.507 квадратни километри. Втората најважна причина која овозможува да се стаса најбрзо што е можно во секое место на земјата, е добро изградениот и организиран сообраќај. Ако патувате со автомобил, веднаш е впечатлив раскошот при патувањето. На сите патишта во еден правец, задолжително на новоизградените сообраќајници се наоѓаат три сообраќајни ленти. Во зависност од брзината се ползува првата или втората лента. Третата во секој момент е резервирана само за претекнување. Максималната дозволена брзина е 120 км на час. Пречекорувањето на оваа брзина носи високи казни. Вако организираниот сообраќај и волку широките патишта, веројатно повеќето од возачите ги предизвикува да ги испитаат можностите на автомобилот. Од моментот кога се спушта мракот, а тоа во овој период е по 22 часот, па до моментот кога се разденува, на овие патишта светилките се вклучени без престан. Затоа е сосем се едно дали патувате преку ден или за време на ноќта. Брисел. Ова е еден од многуте влезови. Во него живеат околу 2 милиона жители. Се наоѓа во белгиската покрајина Брабант. Се што е карактеристично за Белгија го има и нејзиниот главен град. Брисел е стопански центар со развиена металургија, производство на машини, монтажа на автомобили, развиена хемиска, текстилна и прехранбена индустрија. Брисел во светот е особено познат по производството на чипки. Со изградбата на канали овозможено е и тој да биде пристапен за морски бродови.
Каналите на Брисел му овозможуваат да биде директно поврзан и со рударски и индустријски делови на Јужна Белгија и Северна Франција. Ова е град кој многупати представува центар на современите настани во Европа и во светот. Седиште е на Европската економска заедница. Тој многупати бил центар на светските настани во минатото. Во 1847-48 година Брисел е и центар на револуционерното движење. Во 1914 година тој е седиште на Меѓународното социјалистичко биро на Втората интернационала. И во Првата и во Втората светска војна го освојуваат германците, но и во двата случаја тој е ослободуван. Вториот пат, во мај 1944 година, го ослободуваат силите на британската армија. Во 1948 година Белгија му пристапува на Бриселскиот пакт, а во 1949 на НАТО пактот. За богатството на подалечното минато зборува и самата архитектура на градот. Кралството Белгија, а и незиниот главен град, се познати по богатството на сликарството, музиката и книжевноста. Литературата се карактеризира со два основни белега – книжевност на фламандски и на француски јазик. Тоа доаѓа од таму што во Белгија главно живеат два народа – фламандци и валонци. Едните зборуваат фламандски, а другите се служат со францускиот јазик. Надалеко е познато и ривалството меѓу нив во сите области. Но и покрај тоа е познат и чесниот однос кон се во секојдневието на белгијанците. За таквата чесност примери се сретнуваат секојдневно. Двајца пријатели, не белгијанци, патуваа со воз од едно мало градче во Брисел. Кога пристигнаа на едно од бриселските железнички станици, се симнаа. Возот замина. Исчезнуваше и последниот вагон на перонот и едниот од нив забележа дека палтото му останало во возот. Во него беа и личните документи. Се разбира, потоа уследи брканица како во филмовите. Пријателите се обедуваа да го стасаат возот со такси. Тоа им успеа на последната бриселска станица Скарбек. Тоа е станица на која возовите го завршуваат својот пат за тој ден. Беше полнок, а возот до кого тие патуваа веќе некаде е паркиран. Еден од неколкуте дежурни службеници беше доволно само еднаш да телефонира и палтото да биде пронајдено. Тоа висеше на закачалката во канцеларијата на дежурниот службеник. До тогаш никој и не проверил што се наоѓа во џебовите од палтото. А колкава е желбата на човекот да ѕирне во нив. И Намир. Во него живеат околу 200.000 жители. Тој е главен град за луѓето кои во оваа земја го зборуваат францускиот јазик. Тоа е Валонија. Таа го зафаќа јужниот дел на земјата. Тоа е населението за кое се вели дека се романизирани келти. Намир е сместен на брегот на реката Мезе. Благодарејќи и Нејзе и на каналите во Белгија, и овој град е достапен за бродовите. Токму во него и на ова место, реката Мезе се дели на два дела. Едниот крак е карактеристичен по тоа што по него се движат трговските бродови. По водите на другиот крак се движат бродовите со туристички карактер.
Трговијата е една од главните карактеристики на овој град. Тоа во најголем дел го овозможува прометот на трговските бродови кои доаѓаат од Северното море. Покрај тоа, Намјур има и уште една друга карактеристика. Еден негов дел се вика Белград. Тоа е токму овој дел. Неговото име не е никакво совпаѓање со името на нашиот главен град. Намјур е збратимен со Белград. Тоа збратимување не останало само формалност. Соработката на Намјур и Белград е потполна, како на стопански, така и на културен план. А во името на збратимувањето, општината на градот Намјур донела одлука еден нејзин дел да го носи името на градот побратим Белград. Во него, во Намјур живеат и работат наши државјани. Најголемиот дел од југословените во градот Намјур се градежни работници. Меѓу нив со своето семејство се наоѓа и Скендер Лимани. Тој не е градител. Со својата сопруга овде дошол пред десетина години. Се разбира, дошле да заработат побрзо и повеќе. Нивната приказна за дел од животот во Тугина е како и на другите луѓе на печалба. Во почетокот било многу тешко. Но упорноста се исплатила, заработени се доста пари. Тоа го покажува и нивната бензинска пумпа, сервисот за автомобили. Сето тоа е во ред, вели Скендер. Сега веќе не можам да се пожалам, не сум сиромашен. Но само тој што е подолго време отсетен од дома, знае за мечтењето во вечерните часови, за моментите поминати покрај Вардар, за детските капања во летните жеги. Тоа и многу други работи ме тераат колку е можно порано да се вратиме назад со трепет во гласот и со вцрвените очи зборува Скендер. Ете, тоа се само дел од приказните за нашите во Белгија. Тие приказни се белгиски и наши, заеднички. Тоа е и составен дел на секојдневието од животот во Намјур, главниот град на Валонија. Сигурно дека за да може една земја да си дозволи во неа да работат луѓе од други земји, треба да биде доволно богата. Тоа е особено важно во овие моменти кога стопанството се сретнува со тешкотии. Тоа всушност е дел од приказната за сјајот на оваа земја. Но таа доскоро го доживуваше и она што го живееле, речиси сите, посебно богати и развиени земји. Имаше своја колонија. Тоа беше познатото Белгиско Конго. Тој на крајот од 60-тите години стекна независност, откако Белгија се откажа од суверенеста врзнена. Сево ова всушност е дел од приказната за сјајот на оваа земја, која доаѓа во голем дел од нејзиното минато и кој сега се одржува и зголемува со работењето на луѓето во неа.